Финтек индустријата на модерни финансиски технологии на граѓаните во светот им овозможува иновативни решенија за управување со парите. Кај нас е сѐ уште во зародиш и се сведува на брзи трансфери на пари или пак на брзи кредити преку мобилен телефон. На оваа тема зборуваме вечерва во Агенда 35. Гостинка ни е вице-гувернерката Емилија Нацевска. Останете со нас. Граѓаните и компаниите сѐ помалку користат готовина за да вршат плаќања, а парите ги заменуваат со платежни картички. Така, на пример, лани, повеќе од половина од сите плаќања биле направени по електронски пат со платежни картички. Банкарските шалтери сѐ повеќе клиенти ги заменуваат со своите паметни телефони и речиси сите финансиски услуги ги прават преку електронското банкарство, кое според последните податоци го користат речиси третина од сите што имаат интернет во земјава. Токму овој тренд на масовна употреба на платежните картички како средство за плаќање бил појдовна основа Народната банка од почетокот на годината, преку законски измени, да овозможи освен банките и нови платежни институции од така наречената финтек индустрија, односно финансиски технологии, да понудат начини на дигитални плаќања за граѓаните и компаниите. За тоа какви типови на инстант плаќања ќе им се понудат на граѓаните, различни од оние што досега вообичаено ги добиваа од банките, и на кој начин ќе може да се добијат платежните услуги, разговаравме со вице-гувернерката на Народната банка, Емилија Нацевска. Значи, за да може да се изврши некое плаќање, треба да располагате со парични средства на вашата сметка, при што тие нови платежни институции, кои што не се депозитни институции, не се банки, нели, ќе треба да ги примат вашите парични средства при отворањето на сметката. Се разбира, за тоа треба да се склучи и договор, како и со банката, во законот наречен рамковен договор, со кој што се обезбедува соодветна заштита на вас како корисник на платежната услуга. И по пренесувањето на средствата на платежната сметка можете да пристапите кон користење на сите услуги кои што ги нуди таа конкретна платежна институција. Со оглед дека во основа се работи за, барем она што го покажува светската пракса, се работи за нови институции, главно од финтек секторот, значи кои што нудат апликативни решенија, кои што вие можете да ги имате на вашиот компјутер или на вашиот мобилен телефон, преку кои што можете да извршувате плаќања, со тоа што во позадината за користење на тие услуги, таа платежна институција треба да има бројни договори и со деловните банки и платните системи во кои што е поврзана, преку кои што ќе се врши преносот на паричните средства, но она што е важно за граѓаните и компаниите е дека при користењето на платежната услуга тие веднаш ја гледаат реализацијата на плаќањата, значи плаќањата веднаш се извршуваат. При тоа, како тип на видови на платежни услуги кои што може да се користат или се познати во светската пракса преку овие небанкарски институции во делот на плаќањата се, на пример, апликативни решенија со кои што се овозможува, доколку сте, на пример, на вечера со вашите пријатели и сакате да ја поделите сметката, вие да го извршите плаќањето веднаш преку вашиот мобилен телефон, а вашите пријатели да ви го префрлат соодветниот износ на парични средства уште истата вечер на вашата сметка и тоа се извршува веднаш. Исто така, на пример, во интерес на заштеда на времето, доколку се наоѓате во маркет и вршите куповка на стоки и услуги, бидејќи и самите маркети, па и други трговци може да бидат агенти на тие даватели на платежни услуги, па и самите да се појават како даватели на платежни услуги, може да ви ја понудат услугата и да извршите плаќање и на комунални услуги, наместо да чекате на шалтерите на банките или пред шалтерите на другите даватели на платежни услуги, исто така, како и разни куповки преку интернет сообраќајот и интернет купување на разни производи, при што плаќањата се реализираат, не мора да бидат реализирани само со парична картичка, туку може да бидат реализирани и со електронски пари кои што вие ги чувате на тие сметки. Со овие законски измени, всушност, се дозволува влез на нови финансиски играчи на пазарот, кои што ќе им бидат конкуренција на банките во извршување на плаќањата. Па ја прашавме вице-гувернерката што очекува од зголемената конкуренција, односно кои ќе бидат бенефитите за граѓаните и фирмите. Со оглед дека тие ќе извршуваат само една финансиска услуга, платежна услуга, а фокусот на банките е и на останатите банкарски финансиски услуги, како што се депозитни, кредитни работи, управување со ризици, тоа се поголеми, погломазни системи. Секако дека очекуваме, а и светската пракса тоа го покажува, дека овие нови даватели на платежни услуги ќе ја зголемат конкуренцијата и секако ќе влијаат и ќе ги поттикнат банките да ги иновираат и сопствените решенија за извршување на плаќањата и да ја подобрат понудата на пазарот. Од друга страна, конкуренцијата се поттикнува и преку поголемата транспарентност. И она што е особено важно и значајно да се истакне како придобивка од новата правна рамка е донесувањето на подзаконска регулатива со која Народната банка дефинира 10 најрепрезентативни или така наречени најчесто користени платежни услуги од страна на корисниците на платежните услуги врз основа на искуството, она што се навики кај нас во нашата земја, за кои што банките и другите даватели на платежни услуги ќе бидат обврзани на редовна основа да доставуваат податоци до Народната банка, а кои што потоа Народната банка ќе ги објавува на својата интернет страница на компаративна основа за секој давател поединечно. На тој начин се очекува, односно се обезбедуваат брзи и лесни информации за корисниците на платежните услуги при изборот на давателот на таа платежна услуга, било да е банка или друга компанија. Поконкретно, граѓаните ќе може да видат колкави се провизиите што се наплатуваат за секоја од тие 10 услуги во секоја поединечна банка или платежна институција и врз основа на тоа да одберат каде ќе имаат сметка. Првите споредбени податоци ќе бидат објавени во септември годинава. Значи, сите видови на тие 10 најрепрезентативни услуги, како што се повлекување на готовина, извршување на плаќања преку со платен налог, пренос на средства од една сметка на друга сметка заради чисто поддршка на некој член од семејството или плаќање на комунални или други услуги, ќе бидат дефинирани на воедначен начин, значи ќе има и ќе треба да се постигне еднакво поимање и разбирање од страна на сите даватели на платежни услуги и истите во таа форма ќе треба, во стандардизирана форма ќе треба да ги доставува до Народна банка, која што на својата веб страница во компаративен контекст ќе ги поставува и ќе ги објавува конкретно колку пари чини секоја платежна услуга кај секој еден давател на таа платежна услуга. И доколку сакаме да одбереме некоја услуга и да видиме кај кој давател колку истата ќе не чини, ние можеме брзо и лесно до таа информација да дојдеме на овој начин преку интернет страницата на Народната банка. Меѓутоа, иако законската рамка веќе од 1 јануари овозможува влез на нови играчи на финансискиот пазар, вице-гувернерката вели дека без оглед што имало повеќе заинтересирани компании, засега сѐ уште нема доставено формално барање за лиценцирање од страна на Народната банка. Секако, практичната примена ќе биде најголем предизвик. Правната рамка е поставена, како што веќе споменав, подзаконските акти кои што се врзани со соодветните потребни барања за да може да се добие дозволата се, Советот на Народната банка ги донесе при крајот на минатата година, базираат на барањата и стандардите на ниво на Европската Унија, нивните прирачници, и тоа не е нешто непознато за овој вид на компании. Има повеќе иницијативи, има појавено интерес од страна на повеќе финтек компании. Ние имаме и финтек тело кое што во изминатиот период комуницираше со нив, но формално барање засега сѐ уште нема доставено за да го отпочнеме процесот на лиценцирање. Секако треба време и за самите компании да ја согледат големината на пазарот, финансиската едукација, писменост, интересот на граѓаните, навиките во користењето на услугите, зашто секако од интерес е и од корист е и платежната статистика на Народната банка, но она што е многу важно е дека основата, тоа е правната рамка, е поставена и тоа поставена е согласно европските стандарди и барања и од тој аспект ние сме подготвени за самата постапка. Инаку, вице-гувернерката Нацевска објаснува дека модернизацијата на платежната инфраструктура преку законски измени е усогласена со европските регулативи токму со цел земјава полесно да се приклучи кон единствениот европски пазар. Но освен новите платежни услуги од небанкарски институции, пакетот законски измени предвидува уште една новина во делот на трансакциските сметки што веќе ги имаме во банките. Трансакциските сметки, всушност, со новата терминологија стануваат платежни сметки. Функционалноста која што сега ја имаат им се обезбедува и понатаму, со тоа што новата правна рамка сега повеќе се осврнува на заштитата на потрошувачите, заштитата на општо на корисниците на платежните услуги со посебен фокус на граѓаните како најголеми потрошувачи на стоки и услуги и корисници на најголем број на платежни, зборувам како број на платежни трансакции во нивното секојдневно живеење. Она што всушност го обезбедува таа правна рамка како правна заштита, покрај нивната поголема информираност која што ја налага и бара законот, е обврската на банките и на секој еден давател на платежни услуги да склучи рамковен договор со корисникот на услугата, при што уште пред да го склучи рамковниот договор треба да му понуди информативен документ за висината на надоместоците за платежните услуги кои што ги нуди и да му остави доволно време за да ја донесе својата одлука на информирана основа. Со потпишувањето на рамковниот договор веќе корисникот на платежната услуга, односно граѓаните и компаниите, во една стандардизирана форма ќе биде пропишан тој рамковен договор, веќе на многу попрегледен и појасен начин треба да ги имаат сите информации што се врзани со нивните права и обврски од користењето на платежните услуги, висината на надоместот, начинот на известување од страна на давателот на платежните услуги за висината на платените надоместоци, треба да му доставува редовно извештаи, односно изводи, ние што ги викаме, за сметката. И во основа, трансакциската сметка сега се заменува со платежна сметка. Меѓутоа, освен досегашните трансакциски, односно поново платежни сметки, сега граѓаните ќе имаат право да отворат така наречена платежна сметка со основни функции, на која висината на провизиите е ограничена, но ограничени се и финансиските услуги преку неа. Еден граѓанин не може да има од двата типа на сметки, туку треба да одбере или да продолжи како досега, или пак да се префрли на новата сметка со основни функции. Платежната сметка со основни функции може да биде исклучиво во денари и може да се поседува само кај една банка, а предноста на таа сметка е што со нејзе може да се користат платежните услуги, поголем број на платежни услуги, ќе појаснам кои и колку, за надомест во разумна висина, кој што треба, со законот е пропишана, кој што не сме да надминува 1% од просечниот просек, 12-месечен просечен просек на просечната месечна плата и според сегашниот износ на просечната месечна плата не треба да надминува 31 денар, но таа платежна сметка со основни функции граѓаните може да ја користат само во рамките на своите расположливи средства, односно не смеат, не може да навлегуваат во така нареченото минусно салдо на кое што имаме ние навика да го користиме, зашто секако, за да ги регулираат тие своји обврски кон банката, бидејќи користат туѓи пари, значи ги користат парите на банката, сега плаќаат повисоки надоместоци и плаќаат соодветна камата. За да може да ги регулираат сите тие своји обврски, треба да пристапат кон банките и да изнајдат решение како да ги затворат тие своји сметки, за да го искористат правото на користење на сметката со основни функции. Но, како што веќе кажав, за да може да биде надоместот во некоја разумна висина, тие треба да ги планираат своите плаќања само во рамките на сопствените средства. Преку сметката со основни функции може да се вршат неограничен број на трансакции, значи во рамките на тој надомест сега пресметан околу 31 денар. Корисникот на таа сметка ќе може да добие услуга за одржување на сметката, да врши неограничен број на трансакции на внесување и на повлекување на готовина, неограничен број на трансакции со дебитна картичка, значи не може да користи кредитна картичка, за тоа треба посебен договор, и да изврши најмалку пет плаќања од својата сметка кон сметка на други корисници на тие платежни услуги во таа иста банка. Финтек индустријата во светски рамки е голем бизнис во кој се вртат милионски суми, додека во Македонија е во самиот зародиш. Станува збор за финансиска технологија која е моќен двигател на иновациите во светот на парите и финансиите, адаптирана на драстично променетиот стил на живот и дигиталните навики на новите генерации потрошувачи. Во нашата земја, финтек решенијата бавно навлегуваат. Според истражувањето на Асоцијацијата за финансиски друштва, користењето на финансиски услуги, особено на иновативните, е сериозно ограничено од ниското ниво на финансиска писменост на населението или, со други зборови, неинформираноста на новите начини на доаѓање до пари и нивно управување. Она што во светот одамна е реалност, кај нас уште е во зародиш и поради финансиската неписменост, но и поради конзервативноста на самите финансиски друштва кога станува збор за воведување на иновативни алатки. Неодамна се одржа стартап програма и хакатон за македонски иновативни компании кои во иднина ќе понудат домашни финтек решенија за банкарско работење, штедење и осигурување, пазар на недвижности и други финансиски решенија. Во светски рамки, веќе финтек е навистина многу брзо се развива и една од главните гранки која привлекува најголеми инвестиции. Во изминатите години, во 2022, 79 милијарди долари беа инвестирани баш во финтек. И најавите се дека околу 28% од традиционалните банкарски услуги кои се нудат и финансиски услуги во моментов ќе бидат под ризик од нови решенија, нови модели кои финтек индустријата ќе ги даде. Истото се случува и со делот на осигурување, со делот на менаџмент на недвижности, некаде 22%, истражувањата на PricewaterhouseCoopers кажуваат дека ќе бидат под ризик 22% од целата индустрија на некакви нови модели кои чекаме да се појават. И кај нас има потенцијал да размислуваме во таа тема, уште повеќе што имаме компании кои се иноватори во финтек, работат финтек решение за прв пат во државата и од нив имавме многу голема поддршка за целата стартап програма и за хакатонот. И од тука тргна од потребата, да кажеме, на приватниот сектор, да малку ја мобилизираме целата таа иновативна критична маса која се наоѓа во државата, а не беше ставена на едно место. Најголем дел од иновативните решенија на македонските стартапи се однесуваат за банкарското работење, а најмалку за управување со недвижности. Но за сите нив заеднички е предизвикот да се убедат домашните финансиски институции да ги помогнат во развојот на иновациите и секако истите да ги имплементираат во пракса. Беа повикани во неколку аспекти да се пријават, да кажеме, тимовите, во делот на плаќањата, кои можат да обезбедат некаков вид на трансакции, во делот на менаџмент исто така на недвижности. Тука немавме ни едно решение, што е многу интересно за обсервација, да кажам, затоа што можеме да видиме ние дека навистина се соочуваме со некакви тука можности за подобрување на решенијата и најмалце на она што и општините или јавните институции го имаат како имот, а не го менаџираат соодветно, да кажеме, дека може да им помогне во делот, во тој дел. Тука немавме решение, меѓутоа како аспект беше можно да се понуди и осигурувањата таму имавме исто така интерес, значи кај делот на осигурување. И она што се гледа како тренд, дека ќе се развива во светот и најверојатно ќе дојде кај нас, е употребата на вештачката интелигенција. Во Македонија има многу голема потреба за такви финтек решенија, меѓутоа и тие се регулирани со законодавството, значи ќе мора да се движат во таа рамка која што е понудена, или пак да очекуваат промени кои се најавени и ќе дојдат. А од друга страна може да понуди финтек стартап, може да понуди решение кое ќе биде скалабилно и ќе може да се користи и надвор од државата, глобално, да кажеме. Едно такво решение кое ќе чека или законски измени за да стане македонска финтек иновација, или ќе се пласира на странски пазари, е апликацијата Ронки за микроштедење и микрофинансирање на Диме Зафиров. Инвестирањето во недвижнини има голема, висока бариера за влез. Заради тоа што се потребни многу пари за да почнете да инвестирате во недвижнини, ние преку Ронки сакаме да спуштиме таа бариера на влез и да им понудиме на корисниците опција со мали суми да почнат да инвестираат. Потребни се законски измени за воопшто да се пушти во функција. А пред се станува збор за нејасниот став кој што македонскиот систем го има спрема NFT токенизација и блокчеин технологијата воопшто. Има некои напори, започнати се дискусии, меѓутоа сѐ уште ништо не е дефинитивно и мислам, мое мислење е дека е далеку од разрешување. Ронки од секогаш беше осмислена како интернационална платформа, на која што компаниите кои што се занимаваат со управување на недвижнини ќе бидат тие кои што ќе ги идентификуваат најатрактивните пазари, независно од локацијата, и ќе добијат пристап до финансии за нивните проекти, а од друга страна на корисниците ќе им дадеме можност за инвестирање во недвижнини на светско ниво. Финтек индустријата ќе биде нова нормала. Оваа констатација ја знаат сите кои се на пазарот на пари и финансии, но патот дотаму во македонски услови се чини е долг. Потребни се законски прилагодувања, поголема храброст на институциите, сериозна едукација на корисниците. Се чини, единствено што засега не ни недостига се иновативните идеи и квалитетните технички решенија. Поддршка за 151 проект за подготовка, осмислување и спроведување 326 најсовремени реформи во земјите членки на ЕУ, со цел подобрување на отпорноста и конкурентноста во 2023 година, и сето во рамки на инструментот за техничка поддршка, одобри Европската комисија. Поддржаните проекти се одговор на потребата за реформи истакнати од земјите членки и се во целосна согласност со приоритетите на Европската Унија. Фокус на проектите е подобрување на оперативниот капацитет и ефикасноста на јавната администрација на земјите членки. Во тој контекст, а заради промовирање на взаемно учење и размена на најдобри практики меѓу државните службеници од различни земји членки, како и подобрување на административниот капацитет и вештини на донесување и спроведување на политики, Европската комисија ќе отпочне и нова иницијатива Размена заради соработка на јавната администрација. Инаку, 32% од проектите кои добија поддршка од страна на Европската комисија се однесуваат на спроведување на целите на Зелениот договор, а 40% на дигиталната транзиција и иновации. Заеднички критериуми против манипулативен еколошки маркетинг и погрешни тврдења за усогласеност со животната средина, предложи Европската комисија минатата недела. Со предлогот потрошувачите добиваат поголема јасност и уверливост дека кога нешто се продава како еколошко, навистина е еколошко, како и поквалитетни информации за избор на производи и услуги прифатливи за животната средина. Покрај потрошувачите, од предлогот корист ќе имаат и претпријатијата, затоа што потрошувачите полесно ќе може да ги препознаат и наградат оние претпријатија кои навистина работат на подобрување на животната средина со одржливоста на своите производи. Согласно предлогот, кога претпријатие ќе реши да изнесе тврдење за прифатливост на своите производи или услуги за животната средина, ќе мора да почитува минимални норми за поткрепување и соопштување на тие тврдења. Предлогот е насочен кон експлицитни тврдења, како на пример маичката е изработена од рециклирани пластични шишиња, испорака со компензација на емисија на јаглерод диоксид, амбалажа од 30% рециклирана пластика и слично. Според предлогот на Европската комисија, пред претпријатијата да искомуницираат кое било еколошко тврдење со потрошувачите, за истото ќе мора да имаат независна верификација и потврда со научно докажување. Значително зголемување на бројот на електрични патнички возила од 76%, како и потрошувачка на електрична струја за патнички транспорт од 80%, во 2021 година, споредено со 2020, покажуваат последните податоци на Статистичкото биро на Европската Унија Евростат. Зголемување на бројот на електрични патнички возила е регистрирано кај сите земји членки на ЕУ. Најголемо зголемување е забележано во Финска, Хрватска и Италија, и тоа над 100%, а најмало зголемување во Чешка, 12%, и Шпанија, 15%. Покрај зголемувањето на бројот на електрични возила, ЕУ регистрира и значително зголемување на потрошувачката на електрична струја за патничкиот транспорт, која достигнала скоро 7000 гигават часа во 2021 година, што е 0,3% од крајната потрошувачка. Земји членки на ЕУ со потрошувачка на електрична енергија за патнички транспорт од над 1000 гигават часа се Шведска, Германија и Холандија, а под 5 гигават часа Малта, Словенија и Кипар. Сончевата енергија и нејзиното што поголемо искористување е голем предизвик. Објекти кои не само преку покривот, туку и преку ѕидовите, односно целата површина, собираат сончева енергија, е нешто кое секој би го посакувал. Таквите згради би овозможиле можно искористување на 60 милијарди метри квадратни фасадни површини во Европската Унија. Токму еден проект финансиран од ЕУ програмата Хоризонт 2020 има разработено концепт за реновирање на објекти, кој овозможува собирање на енергијата преку сите достапни површини, прозорци како и ѕидови, што овозможува создавање на нето енергетски позитивни објекти, кои создаваат повеќе енергија отколку што трошат. Иновативниот концепт ги користи постоечките кровни фотонапонски решенија, како и нови фасадни решенија за собирање на енергија. Фокусот на фасадните решенија е апсорбирање на важниот, но невидлив дел од сончевото зрачење, блиското инфрацрвено зрачење, кое пак содржи околу 50% од енергијата која ја дава сончевата светлина. За собирање на енергијата развиени се фасадни стаклени елементи во различни бои. За да се максимизира ефикасноста, сите решенија може да се поврзат со новите системи за греење, но и јавните дистрибутивни мрежи на топлина. Поврзаноста овозможува дистрибуција и складирање на собраната енергија. Со проектот се создаваат енергетски позитивни објекти, што е во согласност со исполнувањето на амбициите на ЕУ за обновлива енергија до 2030 година. Следната недела се навраќаме на една актуелна тема и многу важна – образование. Останете со нас и со програмите на Македонската телевизија.